Титова тура е новиот регионален туристички производ кој туристичките работници од поранешна Југославија ќе им го понудат на заинтересирани патници од Западна Европа. Според најавите, идејата треба да функционира на почетокот на оваа летна сезона. Од Охрид за BBC се јави Мики Трајковски. Од Вардар до Триглав, од Љубљана до Охрид, другаро Тито се враќа во земјите од поранешна Југославија. Туристичките работници од Словенија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Македонија, Србија и Црна Гора, новиот регионален туристички производ кој што ќе им го понудат наскоро на туристите од Западна Европа, го нарекоа Титова тура. Сметаа дека името на поранешниот југословенски претседател Јосип Броз Тито никогаш не умира. Зошто неговото име да не го претвориме во бренд од кој сите ние добро ќе профитираме? Ако нас Тито полни 50 години не поврзуваше и не обединуваше, без разлика дали тоа на некој му се допаѓаше или не, зошто тоа да не го искористиме? Англичаните, Запад, измислуваат легенди, а ние ја имаме нашата жива легенда, вели Владан Костич, новинар и туристички работник од Србија. Плави воз је још увек у функцији. Плавиот воз е уште во функција. Многу луѓе би дале пари да се возат во вагонот во кој спиеше другарот Тито, во кој престојуваше тој и не само Тито, туку и стотици најзначајни луѓе на минатиот век. Она што е уште поинтересно е што возот е уште во функција и одлично е зачуван. Тито беше светско име, ајде тоа да го искористиме. Мислам дека постојат реални очекувања Титовата тура да профункционира на почетокот на наредната сезона. Идејата е одлична, вели и Данило Џурановиќ од Националната туристичка организација на Црна Гора. То би значило неки заеднички производ бивших југословенских република. Тоа би значело еден заеднички производ на поранешните југословенски републики, нешто што сигурно би било премногу интересно и за Европа, но ете, таа идеја сега започна и Црна Гора е премногу заинтересирана за развој на таа идеја и за помош, колку што приликите дозволуваат да се помогне во развојот. Од нас зависи колку идејата ќе стане наша реалност, вели професорот Сашо Коруновски. Мислам дека Балканот има извонредни можности, заедничка историја и секако визии за напредок и заедничка иднина. Тоа не поврзува и ние мора да го искористиме. Титова тура е само едно од тие приказни кои што можеме да ги издачиме. Наредните неколку месеци туристичките работници интензивно, според најавите, ќе работат на промоција на оваа тура преку изготвување на пропаганден материјал и вметнување во него на сѐ она што е карактеристика и дел од животот на поранешниот југословенски претседател.